Откако пред десетина дена му затвори врата на Карл Билта, предходно и на еврокомесарот Јоханес Хан, Иванов не сака да му отклучи ниту на Брајан Хојтји, заменик помошникот државен секретар на САД, кој во понеделник ќе се сретне со лидерите на партиите, нема да биде примен од Иванов. Официјална потврда пристигна и од председателскиот кабинет. До кабинетот на председателот на Република Македонија беше упатено барање за средба со заменик помошникот државен секретар за Европа и Евроазија во Стејт департментот Хојт Брајан Ји, но со оглед на предходно утврдените обврски на председателот на Република Македонија доктор Ѓорги Иванов, нема можност за реализација на таква средба. При последната посета на Македонија минатата година, Хојт Ји апелираше да се спроведат реформите со цел државата да излезе од кризата. Тој тогаш оцени дека соседите забележале значителен напредок во однос на Македонија. Само со спроведувањето на реформите државата ќе излезе од кризата во која се наоѓа веќе една година, за да можеме да се фокусираме на евроатлантските интеграции, во подобрувањето на економијата, за отворање повеќе работни места и повеќе можности за сите, особено за младите, да започнеме со градење на силни економски и социјални институции за државата да може да се развие како другите места од регионот. Сепак, по безмалку една година од неговата изјава, работите во Македонија не само што не се смените на подобро, туку се влошуваат. Изборите на 11 декември минатата година беа надеж дека политичката криза ќе заврши, но се случи сосема спротивното. И додека целата јавност чека што со себе ќе донесе представникот на Стејт департментот, евроамбасадорот Самош Богар предлогот на Ахмети за средба меѓу Заев и Груевски го коментира дека секогаш е добро лидерите на партиите да зборуваат, да имаат контакти и да разменуваат мислења. Би подлекол дека за да може нормално да функционира земјата, важно е диалогот да се одржува во институциите и да се изгради авторитет на овие институции. Во овој контекст, мислам на собранието и диалогот на политичките партии треба да се одржува токму таму. Жбогар, како и неколку пати предходно, истакна дека решението на кризата не треба да се очекува од дипломатите и странските представници, туку од домашните политичари.